Ученици од основните училишта Христијан Карпош 11 октомври и Кочо Рацин заедно со корисници на дневниот центар Доза среќа од Скопје денеска со пригодна манифестација го одбележаа меѓународниот ден на лицата со попреченост 3 декември. Домаќин на заедничките активности, изработка на новогодишни украси и честитки и чаеви беше основното училиште Христијан Карпош, а целта е да се покаже дека сите се еднакви, велат надлежните. Ова соработка со дневен центар Доза среќа е прв, значи од ваков тип, што не значи дека ќе биде и последен. Се надеваме дека во блиска иднина повторно ќе направиме вакви заеднички работилници, а претходно значи имаме соработувано и со инклузива, значи организација која што на некој начин, односно здружение, која што ни помогна во имплементација и реализација на проектот Биди ин, биди инклудиран, биди инклузивен, во кое што во нашето училиште изградивме пристапен тоалет за овие лица со посебни потреби. Во Христијан Карпош учат 15 на деца со посебни образовни потреби, а со половина од нив работат образовни асистенти. Активен е и инклузивниот тим кој што секојдневно им помага на учениците со посебни образовни потреби, велат од училиштето. Во наше училиште имаме изградена и пристапна рампа која во близок период ќе се реновира и ќе се направи значи по стандардите за пристапни рампи. Инаку условите во училиштето се малтене идеални за сите ученици, како за учениците кои што ја следат нормално наставата и учениците со посебни потреби. Во училиштето има значи стручна служба која работи со овие ученици, има инклузивен тим, за секое дете значи има направено индивидуален образовен значи план по кој се работи во оваа учебна година. Моја препорака е бидејќи е многу болна точка за секој родител, да што понавремено реагира, што понавремено значи се обрати до институциите толку побрзо и порано ќе му помогне на детето во на некој начин надминување на овие попречености и вклопување во нормалните текови на живот. Тоа се приметува, односно се открива најмногу кога ќе дојдат при упис на учениците во прво одделение, бидејќи ние како училиште имаме формирана комисија од стручна служба која врши тестирање при упис на ученици во прво одделение и по препорака значи од направените тестови, стручната служба значи се повикува родителите и му се укажува значи на одредени попречености што ги има самото дете, за жал. Она што му недостасува на основното училиште Христијан Карпош за да биде целосно пристапно за лицата со попреченост е поставување на лифт со што учениците ќе имаат пристап до сите кабинети и училници. Засега тие следат настава во училниците на приземјето.